Страшна сообраќајна незгода во центарот на Штип. Неколку повредени лица потреба од интервенирање на противпожарната територијална единица. Очевидци многу, но и проблем, бидејќи поголемиот дел од граѓаните кои се нашле на местото на незгодата, не ги знаат броевите на полицијата, брзата помош и противпожарната единица. Времето за брза интервенција поминува, последиците сериозни. Ова е само пример што би се случувало во еден незгоден момент како овој. Граѓаните на Штип, пред се по возрасното население, велат дека броевите за брза интервенција им се запишани, но во моментот не ги знаат на памет. Па би 193 обично, 193 се јавуваме, па тие не проследат, ако треба на друго место да се јавиме. Иначе другите броеви не ги знам на памет. Брза помош, 124. А другите? Другите не. И 122 за полиција. Ситни прави за брза помош, хитна помош. Полиција немам памет, не знам. А имам ги дома запишани. Не ги знаеме. Најчесто граѓаните се јавуваат на бројот кој го знаат во моментот, без разлика во која служба ќе е тоа, и чекаат понатаму да ги упатат каде што е потребно. Инаку за службите на полицијата се користи бројот 192, 193 за пожарна и 194 за брзата помош.